Леб, масло и брашно во продажба од денес по набавни цени. Најдинамична недела на берзата на нафтени деривати, велат од Регулаторната комисија за енергетика. Очекуваат постепено стабилизирање на состојбата и ги повикуваат трговците на трпеливост. Наметнатата казна од МВР е невиден преседан, велат од Градскиот фудбалски клуб Охрид во врска со изготвениот налог во висина од 30.000 евра. Казната следува поради безбедносни пропусти и направената штета на дерби натпреварот со Вардар. Продолжува несоодветното одлагање на отпадот. Денес од јавното претпријатие Охридски комуналец чистеа кај реките Грашница и Сушица, а викендов Екофаб ќе подигне кабаст отпад во стариот дел од градот. Разговорите Русија-Украина завршија без напредок за прекин на огнот. Само по директни разговори меѓу двајцата претседатели можеме да ставиме крај на оваа војна, посочи Зеленски. Времето утре променливо облачно и студено, температура во интервалот од -7 до 1 степен. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.